доминантно место над рик се вика сигнало помеѓу Буковик и Кадијца, тоа таму кај Пирин, далечината, шо има облаци, не се гледа рила. И таму некаде Голак. Има стари караули од Југославија, од 18-та, остатоци од темелетови камени. И керамиди, около 18-та, после Балканските војни. Чува на границата, имало мек појас, има ровове. А сега има некои крави бугарски, дива сорта, зима субвенции, около 500 стадо. Има жица ставено струја за да не шета стоката.